Веќе 56 дена како граѓаните на Македонија го изразуваат својот револт поради обидот директно да се удри по темелите на македонската држава. Граѓаните 56 дена преку протести и разни други активности јасно и гласно кажуваат не за тиранската платформа. На овој 56 ден имаше настан од културата, односно читање поезија и изложба на ракотворби од вредните македонки. Почитувани дами и господа, чест ми е да ве поздравам денес, да ви пожелам добре дојде на нашиот настан од културата, читање на поезија, изедба на исечок од драмата на Ката Мисиркова Руменова Султана, како и изложба на ракотворби на нашите вредни македонки. Таа кажа дека граѓанската иницијатива е активна, чекори по улиците за одбрана на унитарноста на државата. Денес ви се обраќам не во својство на концертен пианист, како што гледаме нема концертно пиано. Многу драго ќе ми беше да може да ве поздравам со музички поздрав. Туку во својство на еден од иницијаторите или еден член на иницијативниот одбор на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која што, како што знаеме, повеќе од 55 ден денес е активна, чекори по улиците на нашиот град во одбрана на унитарноста на нашата држава. Кратко ќе споменам, мојот основен постулат е и останува се македонско, се граѓанско обединување во реализирање на општиот виш интерес, со кој што ние мора да ја зачуваме нашата земја, во име на заветот од нашите предци. Мисиркова кажа дека доаѓаат многу емисари, многу гласници во нашава држава, кои што не уславуваат како Скопје или вашата држава, а не Македонија. Потикнувам од коленото на големиот Крсте Петков Мисирков, кој што пред повеќе од 100 години напиша во книгата постулати со кои што се соочуваме до ден денес. 100 години потоа ние мораме се уште да се бориме нашата земја да биде признаена под незиното уставно име Република Македонија. Доаѓаат многу емисари, многу гласници кои што се уште не ословуваат со нашето име, не нарекуваат вашата земја или дојдовме во Скопје. Република Македонија не е само еден град, како што знаеме. Таа кажа дека ќе останат на своите постулати и понатаму и нема да се дозволи двојазичност на територијата на Република Македонија. Се спротивставивме остро на вмешување во нашите внатрешни работи од други странски држави, надворешен фактор кој што со туѓа платформа која што заштитува туѓи интереси, сака да предизвика промени во нашиот устав, односно тоа е подалечната цел, да си ги реализира своите интереси. Во таа смисла, како и во врска со вмешувањето на други надворешни фактори, кои што не ја осудуваат таквата платформа, ами напротив, ја премолчуваат, ние се спротивставуваме остро. Ќе останеме на нашите постулати и понатаму, да не дозволиме двојазичност на територијата на Република Македонија, која што е директна територијална претензија кон она парче од државата третина која што ни остана по нејзиното распарчување со Букурешкиот договор во 1913 година. Таа уште еднаш искористи прилика да му се заблагодари на претседателот Иванов, кој според нејзините зборови им дал несебична подршка за нивниот пат. Мисиркова порача и дека е време надпартиски да се обединиме за заштита на татковината. Заблагодарувајќи ви се на големото присуство денес и огромниот интерес за нашиот настан, ја се ползувам со можноста, дозволете ми, да го поздравам нашиот претседател, господинот Ѓорѓе Иванов, кој што ни даде несебична поддршка на нашиот пат, како што се гледа не сосем лесен, повторно помалку трнлив, но ќе истраеме, заради тоа што постулатите на заедничка Македонија, за заедничка Македонија, нашата идеја, е сите заедно надпартиски да се обединиме, за момент сепак да не заборавиме дека единствена партија ни е Република Македонија.
Исечок од монодрамата на Ката Мисиркова Руменова, Султана, изведе Милена Илиевска од Тетово.